Додека скопјани мрзнат пред полициската станица Пролет, каде што чекаат без термин да се сликаат за промена на личните документи, пред влезот маж на возраст од околу 40-тина години, седнат на столче, им ги пополнува барањата за новите лични документи на повозрасните луѓе и им наплаќа за тоа по 100 денари од документ. Има многу работа, бидејќи барањата за промена на пасош, лична карта или возачка дозвола немало пред пунктот, пишуваат скопските портали. Но тој е подготвен и за тоа. Самиот си има ископирано повеќе примероци од трите барања и дава на секого што ќе побара во негово име да му го пополни барањето. Не ги продавам, само им ги пополнувам на луѓето, а за тоа им наплатувам 100 денари по барање. Луѓето бараат помош од мене, а јас услугата ја наплатувам, изјавил мажот кој го сретнале новинарите од скопските портали. Еден повозрасен господин изјавил дека супер е што дечкото е тука, бидејќи тој дома ги имал заборавено очилата, а и немал барање за да може самиот да го пополни.